Почитувани добро вечер во уште едно издание на 24 анализа. Актуелните политички случувања во центарот на вниманието. Фантомски гласачи, доселени гласачи, десетици лица сместени во еден стан. Она што е актуелно со политичките бомби преточени во проектот Вистината за Македонија, ќе има ли избори на 5 јуни, дали ДИК ќе успее да го исчисти избирачкиот список. Ова се темите на кои што ќе дебатираме вечерва, но претходно информацијата која што туку што ја добивме, и потврда од специјалното јавно обвинителство, именно во зградата на Народната банка од попладнево е предмет на интерес на полициските единици и лица од специјалното обвинителство. Од специјалното обвинителство за нашата телевизија потврдија дека по наредба од судија на претходно постапка за одземање на документи од централниот регистар се упатиле токму во зградата на централниот регистар, иако имало наредба, судска наредба, дека вработените сепак си заминали од нивните работни места, со изјава, најава дека постапката, односно по наредбата, истражителите на специјалното обвинителство можеле и утре да постапуваат. Тоа е последната информација која што ја добивме. Јас вечер велам добро вечер за моите гости, Лјупчо Палевски. Добро вечер. Добро вечер, Мишко. Како да ве најавам сега? Поранешен прв човек на градската организација 2000-та на СДСМ во Скопје. Добро вечер и за Еса Тракич, поранешен пратеник, своевремено бевте и двоец заедно. Да, добро вечер, бев секретар во времето кога Палевски беше председател. Да почнеме со ова што е најактуелно, е потврдата од специјалното обвинителство дека се во централниот регистар. Одлично. Проблемот е во судот, не во централниот. Имаат причини, 5,5 милиарди причини има да бидат на местото на злоцарството. Јас се надам дека клопкото почна да се одмотува и дека криминалците на крајот ќе се добија своето. Ве повикувам вечерва на дебата, на анализа, затоа што јавност, оние кои што се директно вклучени во политичките процеси, ве знаат како добри теренци своевремено. Со резултати. Добро. Ајде малку за оно што е актуелно овие моменти, овие денови во Македонија. Актуелни се многу работи, меѓутоа околу оно што е фантомски гласач. Има ли фантомски гласачи, сомнителни гласачи? Гледав сега дека и изразот, терминот сомнителни гласачи не го прифаќаат од владеачката во МРДПМН. Па добро, ДПМН нема ништо да прифати и нема да ја признае вината што фалсификувал избори у серија на назад едно три пати или четири пати. Фантомски и има, и јас ги нарекувам и криминални гласачи. Тоа се фиктивни, тоа се непостоечки, тоа се луѓе кои немаат право на глас, вклучително, еве, за разлика од големиот патриот Латас Плавушава, јас тврдам дека не може луѓето од Пустец да гласаат во центар на Скопје по ниједен основ. Дури ако имаат право според уставот и законите, нека си гласаат во конзулатот во Тирана, па еве, ако веќе сакаат, нека си гласаат во Преспа, во Охрид, во Ресеново. Не на овој начин, во центар, бидејќи нив им требало да го поведат Андреј Жирновски. Во центар ги донеле од Пустец да одлучуваат за мојот градоначалник од центар. Тоа е чист криминал. Но ако ги прашате од владеачката партија од ВМРО-ДПМН, тие ќе кажат дека нема фантомски гласачи, дека нема ништо сомнително, дека тие беа за активна регистрација, деме го прифатија тој предлог и еве, околу оваа теренска проверка, сега и вас ве прашувам како теренец своје време. Па јас знам ние кои работевме во наше време, сериозно се работевме, имаш и тогаш, ако сега Палески негде 2002 година, Бошковски, тогаш беше министр, се обиде неколку илјади души, меѓутоа веднаш реагиравме и тоа беше отфрлено. Јас сум сведок на гласање на тие така наречени фантомски, тие се од крв и месо луѓе. Луѓе кои што се сложам, кои кршат законот, земаат пари за тоа, задолжени се. Токму во зградата во која што живеам, каде што жена ми беше на тоа избирачко место од 2008, 2009 е трната, во 2013 на локалните избори забележав 10 луѓе кои што прв пат гледам. Значи, ние се познаваме и тогаш во тоа време кога ние бевме, избирачките одбори беа составени од партиите и беа луѓе кои што живеат на тие адреси и не можеше никој да им промагне. Сега составање на администрацијата, тоа беше негде 2013, после го сменија, кога вие ќе донесете некој административец со најдобра волја, тој не знае кој живее на таа улица, на таа адреса и може да гласа кој сака. Тоа е прва работа. Втора работа, јас нели тој спреот што не се вадеше, вака е со обично триење, го извадив.
Што се однесува да тие гласачи од пуштет се апсолутно се сложам со Палевски, тие може да се гласаат како и сите во дипломатското представништво од Иран. Јас ги гледав како гласаат во центар, меѓутоа они се имаа маршрута, влага во Стурга, прво гласа во Стурга, Охрид, Дресен, Битолов пат, неколку пати. Како функционираат институциите, дали се точни списоците, ќе ви покажам ветив дека ќе ви донесам еден документ од Управа за јавни приходи, која е една од институциите кој што треба да даде решение. Ој господин, сега ми камерата да доближи ако може. Е иселен пред 90-та година во Холандија. Уште добил. Ова е сметка сега за последни, за први месец која радиодифузна такса. Втор пример. Јас живеам на Разловичко востание. Во станот во кој што живееме сме јас, сопругата и постарата керка. Помалата керка е пријавена на Трифон Бузе без број. Таква адреса не постои. Во Карпаш 4. Да. Значи, милион случаи. Е сега, дали ќе се исчисти, јас се надевам дека максимално ќе се очисти до 5, затоа што лично сметам дека на 5 ќе има избори. Не знам дали господин Палевски го дели моето мислење. На 5 ќе има избори и се надам дека списокот од тогаш максимално ќе биде прочитан. Да биде очистен скроз 100% неверно. Не може. Технички е неизводливо и нема желба на крај крајеви. Составот на ДИК и волјата на ДПМН нема да дозволат да 100% се очисти. Иначе ќе доживат катастрофален пораз. Ја ќе се обидам да го задржам, да бидам на страната на владеачката партија. Можна е... Се сгрешил телевизијата. Не, апропо дебатова, можна е софтверска грешка или апропо ово што го зборувавте? Софтверска грешка, овој стан има три пати смената собственик. Не еднаш три пати. Која софтверска грешка? Не разберам. Еве со керката административна грешка, не софтверска, административна. Ајде да прифатиме, керка ми е 20 годишна. Значи таа е од лани наполно 18, сега 19, значи втора година полнолетна. Не може 4 члена од едно семејство, тројца да се на една адреса, а таа да биде на друга адреса. Како е тоа, објаснете ми. И тоа пазете, Трифун Бузев без број не постои. Постои Трифун Бузев број 2 број, ама без број не постои. И да не е, еве, и да е грешка. Во вакви околности веднаш ќе се посомневате дека тука има нешто. Ние не можеме да искочиме, може да на таа Трифун Бузев без број има 2-30 гласачи. Баш тие што сум ги видел во дворот на Петар Попарцов, по наше на Иван Горан Ковачич. Палевски се добива впечаток дека се направи какафонија со бројките. Да. 1.800.000 гласачи или не знам веќе колку е точно. Па се стигна до некоја бројка и излезе од 500.000 кои што се спорни, кои што треба да се проверуваат. Па тие 500 стигна до 300.000. Па на крај 120 и не знам колку илјади кои што биле во диаспората, не знам со сликички, не знам како ќе видат. И тоа е една таква какафонија која што веројатно не разбираат само оние кои што се во ДИК и партиите за сегнатите. Може ли да упростиме сега? Затоа велам да. Како теренци прашува. Да, прво концептот да се расчисти околу фалсификувањето на изборите. Концептот е следен, тоа требаше опозицијата го направи, меѓутоа не го направи или не знае го направи. Прво се фалсификуваат документи и има една друга операција, а тоа е фалсификување на слики, тоест луѓе. Тука се и фалсификувани личности луѓе. Значи имате фалс со погрешни измислени матични броеви, адреси, живеалишта, кои се распоредени фиктивно по разно-разни станови и имате каде што податоците во документот се комплетно точни, меѓутоа е смената сликата. Со што се прават оние софистицирани бугарски возови, оно што беше порано бугарски воз, денес е тоа софистицирано затоа што сега го организира органот, тоа е СМВР, службата за матични, и она става слики на комплетно точни податоци. Она што е со сигурност и може да се утврди, не знам зашто не е сообщено, не знам зашто не е објаснето, е што турската служба може да и ке се наљутат, јас ги почитувам, турците ги обажавам, меѓутоа Ердоган на нашата пријателска од ВМРО ДПМН служба има точен податок даден од 62.000 турци кои се родени, тоа се наши македонски граѓани, а веќе 30-тина години живеат во Турција. Тоа се тоа тие луѓе од Македонија кои имаат по 120 години на се уште гласаат. Електронски гласаат. И не, тоа се тие луѓе кои имаат 120 години, а гледам гласале со 120 години, гласале на последните избори. Точно се знае кои се тие луѓе кои денеска се турски државјани, веќе 20 години тамо се семејства во прашање. Ова се сериозни обвинувања. Да, најсериозно обвинување, ова го кажува Љупчо Палевски, 62.000 турски државјани од 60-тите години се иселени. Најуредно гласаат секој избори. Зошто ова не се објаснува?
за целиот тој инженеринг, како е направен, дека фалсификување на комплетни податоци, тоа се тие фантоми кои не постојат, такви матрични броеви, и фалсификување на слика на веродостојни податоци на некој друг, физикус, се става на оригинални документи, тоа сето требаше да биде добро испланирано и код како тоа ќе се направи, требаше сериозно да се пристапи во пласирање информациите. Ти кажа дека стигнавме до таа бројка, ние не стигнувавме. Туку од најодговорните личности и на опозицијата и на власта добивавме информации за броеви и тврдења. Тоа што денеска PR агенти кои немаат појма од избори и од партија смислуваат сообщенија и ставаат некакви си бројки кои денеска благодарение на непрофесионалното пласирање и информирање на јавноста дојдовме ситуација да криминалот се браниме од криминалот. Се браниме од фалсификаторот на броевите, мора него да му докажуваме дека фалсификувал броеви. Како тоа е на Груевски да му докажем дека фалсификувал броеви? Он е фалсификаторот, он многу добро знае како фалсификувал. И жега, веројатно тоа треба да го каже судот или не знам кој. Точно. Затоа што ако го прашате Груевски, ќе каже барем така беше на отчетот, дали затоа, со овие луѓе фантом. И затоа не се согласувам дека ќе има избори, а децидно тврдам, нема да избори во Македонија на 5 јуни, нема да има ни во септември. Во која година? Е добро. Не знам. Значи, апропова за бројот на гласачи на жители во Република Македонија. Јас со пластични примери од лично искуство. Јас имам вујка кој што живее во општина Долни село Житоше. Тоа се возрастни луѓе стари, на возраст на моите родители, кои што имаат возрастни деца. Имаат два сина и три керки, од кои што само едната керка е таму, и ти имаат возрастни деца. И да не ги именувам се од семејството, негде отприлика од 35 полнолетни гласачи, во село Житоше се ногаат само 6. 6. Значи, секојаш кога гласат, нема појка од 5 или 6. Ај се објаснете ми каде е тој процент на излезени гласачи кога во истото тоа село, во истото таа општина. Тоа е сегдани цела Македонија, да не ја спомнам Источна Македонија, каде што 70% од граѓаните се може да гласат или во Италија, или во Словенија. Надвор се. И вие искачете со небулозни бројки дека во Македонија има 1.800.000 овој гласачи. Па да не е трагично, нас би не се смеели би била најуспешна комична серија нашите избори од 2009 наваму. Е сега чива вина е тоа, времето ќе покаже и јас очекувам дека... Не, добро, на таков избирачки список пара вставали и луѓето и од власти и од опозицијата, почувајќи да, и од Новаковски. Имало, да, да, имало председатели на опозицијата. Не, па, јас Александар Новаковски гледам деновиве одработува, дури и релативизира све и се, што бил председател на ДИК, бил секретар на Собрание, член на Социјал-демократски сојуз. Значи, апропова, значи, не се работи дали е за Новаковски, Палевски или Раниќ. Секој носител на една функција, без оглед на позицијата која што има, еден ден ќе одговара. Дури председателов кој што сега нели ќе помилувал, не помилувал и слично. Значи председател на собрание, председател на влада, пратеник, секој оној што работел контра граѓаните и контра ова ќе биде подложен на судот. Ако судот не работи ова година, другата, времето работи за правдата и за граѓаните на Република Македонија. Јас сум оптимист и Палевски во таа насока и затоа мислам дека сме вечерва тука, иако правдата е спора и тешка, ама е достижна. Они грчевито ќе се бранат. Значи има 5,5 милиарди, така ли е, Палевски, причини да се обидат, да не убедат дека се што правиле е легално. И тие причини се на екзотични острова, во Швајцарија, во Русија, во Естонија, во Турција, во Виетнам, во Бразил. Према като ќе покаже и затоа е овој отвор према Катица Јанева и обидот да се обструира незината работа. Многу, 5,5 милиарди причини. Знаете што е тоа? Добро, возможно е... Разликата помеѓу на изборите помеѓу власт и опозицијата била секогаш огромна со голема цифра. Не секогаш. 2006-та ДПМН победи со 92.000 гласа разлика. Не е секогаш. Не е секогаш. Ги прашате ВМРО ДПМН, па разликата е од 100.000, 200.000 гласа. Да, меѓутоа јас кажам 2006-та оние два бројдоа на власт со се Дзинго, социјалистот на Милошевиќ, со се сите овие етнички мали привезоци. Едвам поведи Груевски и со една сериозна обструкција внатре во Социјал-демократски сојуз, а тоа беше казнување на тогашниот лидер Владо Бучковски. Овие момчиња, што нас 10 години не прават блесави и владеат со нас, дури го исмеваат Социјал-демократски сојуз со ваков нивни фалсификат. Тоа е понижување вака да ти некој фалсификува и тоа во серија 3-4 пати избори. Одговорноста е во Социјал-демократски сојуз 2006 година. Таа мора да се расчисти доколку сакаш
здрава политичка позиција, здрава структура, здрава партија, енергија за овие бандити да се симнат во власт. Во ниједна друга варијанта која наликува на невладин сектор со хи-хи-хи, ха-ха-ха, со смејење, со глупави пресконференции, каде има едно десетина луѓе позади седат и чутат и гледаат у камера, нема шанси овие бандити да се симнат од власт. Значи, на боксер, во ринг се става боксер, не се става диригент, затоа што ќе изеде чутек и одма во првата рунда завршува над преора. И тоа се случува веќе 4 пати. Зошто Социјалдемократски сојуз? Ниту по луѓе, ниту по структура, ниту по организација не се реструктуира за да одговори на оваа банда, не знам. Тоа треба заев да кажа. Рахмич? Што? Исто опрашање. А видите, јас можно сум... е толку, еве, вие малте не тврдите дека се местени. Ако мене ме можно прашате, е толку да се местени. Избори... Украдени, не местени, значи, украдени. Ја, апсолутно, да, 2006-та беа, да речам, најчесните избори, каде што Пучковски буквално ја предаде на тацна власта. И честиташ истата вечер. 2008 поради слабата работа имавме катастрофен резултат ради разединеството на СДСМ. Од 2011 наваму овој избирачки инженеринг функционира максимално. Дали мислите дека само овие правењето на згради исклучиво во Скопје и носењето на лица од источна и западна Македонија е ова тоа дуплирање на тие матични лични бреви? Значи, каде е проблемот? 2005 година е кога последен пат имавме локални избори нормални, да речам, ако се сеќавате, Трифун Костовски релативно лесно, по победа, не кажам, го прегази Ристопенов, и во другите општински општини резултатот беше сличен, освен во Карпатска, каде што во втор круг тогаш што беше кандидатот на СДСМ Андреј Петров, и во центар, каде што за еден советник тепаше тогашната листа, се секаш, да. Со Ванчо Вучевски, па тој се премина кај Титу, Вамаро и така тој се. Последна победа на СДСМ, тогаш, значи во такви услови, во градот Скопје беше на градската листа. 14-12 беше. 143.000 гласови. Така се секаш, значи во први круг. Да, во апсолутни гласови. Ево тогаш што се случува, ВМРО свати дека тој што го држи и го работи Скопје, ја добива Македонија. Ја добива Македонија, да. Владата е во Скопје, не е во Струмица. И мислам дека тоа е тој изборен инжире кој што они го прават. Дали можело подобро? Сигурен сум. Јас сум сигурен дека првите избори каде што СДСМ катастрофално беше покраден, и тоа мене ме чуди, затоа што тоа се дозволи, беше 2011 година. Јас ви гарантирам и безоглед на се дека ако ништо друго, резултатот беше гал. Затоа се сеќавам, вие бевте тогаш новинар во таа телевизија, таа телевизија за меѓутоа е Курбан. Да те прашам, 2011-та, кој тоа честиташ у 10 до 8 победа на Гоевски? Па добро, тоа е джентлменски, мислам да пржиш рака и да честиташ. Бранко тоа... Црвенковски у 10 до 8 вечерта честиташ победа. Не знам, тогаш бев истичен од партија, не се. Па добро, прашање постои. Знам дека тоа ќе го праша Црвенковски. Па се крие, кај ќе го најдеш да го праша, се крие. Народот грешил и кога бил во право. И во ред, ајде, кога... Многу е бистар, меѓутоа не смееше во 10 до 8 да честиташ победа на овакви бандити, као овие сега, без истите намера, бандити се. Да се тоа, веќе, тоа е насока каде треба да се бара проблемот на оваквата состојба во Социјалдемократски сојуз. Да се одговорен е Бранко Црвенковски. Да се обидам да одговорам без да бидам адвокат на Црвенковски, немам намера. Да, добро. Да, да. Ајде, Бранко. Мислам дека Црвенковски и тогаш ја знаеше вистината. А ali, зашто помене... чудеше? И зашто честиташе победа? Па препоставам дека не сакаше да направи, не знам, може да би некои проблеми во државата. Ево, да тој дел само Заев, стабилноста. Го респектирам, затоа што избран на Конгрес и затоа што е единствено нешто што направил Заев, што го двои од другите, е што не е му признал ни едни избори на... Не е му признал ни една изборна победа на Никола Друевски. Дали е среќа, знаење, информираност, не е битно, меѓутоа тоа е... Добро, ма, сега одиме... Тоа е она што го разликува од досегашниот стереотип на лидери на социјалдемократски сојуз. Сега, кога признаваме во избирачки список, а 2013-та го признаваме. Да, да е за локални добарочи. Добарочи. Добро, нема врска. Нема врска. Ја во секој случај мислам дека приказката на ова оберкриминална банда и на патолошкиот лаж го Никола Груевски завршува. Е, да ја кажам за профилот на господинот Груевски, кога што се кјавате, 2004-та имаше закон за територијална поделба, да. на кој што он јаваше, ако се сеќавате на неговата изјава дека кога ќе добијат власт, ќе го смени закон за територијална поделба. Така беше? Да. Па дури Кичево го даде. Така ли? Нема у коалиција со Дуидиде и втора работа, ако се сеќавате за бомбона бизнисот за кој што он изборува, тоа е Окта.
тој ја прода, ја подари на грците со тој штетен договор, нели се министер за трговија, со тој штетен договор за мазотот, каде што сега не тужат 35 милиона грците, они кјутат. Кога треба и да те подседам подписник на договорот за купопродажба на Телеком, Никола Груевски, на роденденот на затварање на Македонска 17 јануари. Значи исто беше за Евана, ако се сеќавате, тој рече дека кога ќе дојде овој нивната влада 2006 година ќе го поништи договорот, па удрија тужба, па се повлече за што, за да една агенција за обезбедување од нивното семејство и да чепкаат провизии и да продаваат се скапа пастуре кој што не купуваат. Очигледно дека ова патолошка лажлива криминална групација акционерско друштво ние претворија за жал ДПМН. Јас сум пријател и Палески со многу вистински ВМРовци. Ова не заслужува да се вика ДПМН. Таму нема ни В од ВМРО ке за мене. Без оглед што он може да ги лаже, па вика скијачи. Јас ќе ви кажам, затоа реков дека на пети има избори, ќе ви кажам две лоши вести. Едната лоша вест. Е, нека ви 2016-та сега. Чисто ви кажам која лошата вест. Никола Груевски ше нема да биде премиер. Тоа е лошата вест за граѓаните, затоа што ваков премиер, неговата фамилија нема да биде у бизнисите и тоа. А добрата вест е дека најверојатно на предлог на овие скијачиве двајцава Страшо и Драги, како би овие скијачи пензионериве, ќе биде председател на скијачки сојуз и ќе носи Македонија на следните зимски олимписки игри, са и скокалница им правил на пензионерите. Чинам дека не е баш до шега работава. Ќе стигне ли да се исчисти избирачкиот список? Не може да стигне, бидејќи ова е таква какафонија со фалсификатор. Јас ви тврдам, Никола Груевски да сака да го среди списокот, не може да го среди. Се работи за стотици илјади фиктивни, измешани. Па дури еве и можете и административно прашате било кој адвокат дека на човек да избришете некого од државјанство е административна постапка. Значи ако ти одземат државјанство имаш право на жалба и така натаму. И сега многу несериозно е да се каже дека сето тоа може да се среди. Не смеат со тоа, ќе го признаат. Па добро, и сега што да правиме? Грабеш, е па како ќе очистиме списокот ако треба да кажеме еве на 10.000 луѓе, еве не на 100, на 10.000 луѓе да им се одземе државјанство, тоа не постои. Како тоа ќе го направиш? Значи освен таа административна, во игра е 10 годишен криминал, каков и да е, голем или мал, пошто 10 години се собрал. Тоа се сериозни мотиви, цели структури, тука се замешани и комшиски држави, замешани се многу големи интереси, во кои оваа власт потонала. Прашањето е како ќе ги срушиме. Прашањето е, ако кажеш, несериозно кажеш, дека ќе стаиш бројчаник на триумфалната капија и дека луѓето ќе ги врателе парите, и тоа го кажува, да кажеме, Дамјан Манчевски. Должен си на тие исти граѓани, за да не бидеш манипулатор, да им кажеш дека кога ќе дојдеш на власт, ќе се смени уставот, ќе се сменат законите, ќе се организираат посебни тела, служби, органи, кои сето тоа ќе имаат ингеренции да го направат. Да отидеш у Цирих и да во швајцарските банки заплениш све и донесеш назад во Република Македонија, како имот на Република Македонија. Значи, таков проект не успеал ни FBI, не успеала ниту една сериозна служба, даночна или неданочна, какви да е, да ги врати парите некоја си политичка структура која направила карамбол као што направил карамбол ДПМН. Значи, тука ми сметаат такви паушални, такви несериозни работи, кога се работи за една бројчаникот на капијата, а камо ли да го изчистиме списоков за месец или месец и половина, или колку нема ни месец дена, ајде, месец и половина. Тоа е невозможна мисија, доколку сака на граѓаните да им се представи дека има чистење на список. Особено што е најавена и теренска проверка. Јас сум оптимист. И ние сме генерација, ама изгледа колку плюс и минус. Јас сум еден висок функционер, правевме му за пензија и тој се закона. И го цитираше Заев дека од парите од Белизи, од овие екзотични острови, 1 милијарда, или имаме буџетски дефицит во пензиите, дека најголемиот дел од парите што ќе бидат одземени од оваа Калигула групација, ќе бидат ставени во фондови, пензиски, здравствени, да се покрие. Треба да им објасниме на луѓето како тоа се прави. Знае зашто мислам, Палевски, дека ќе успеат? И освен ако не е политички дил, не идете у затвор, вратите пари. Не, ќе идете у затвор и ќе вратат парите. Знаете зашто? Мислам, знае зашто мислам? Затоа што ти спомнам, а некој ќе дојде до крај. Да даеш мигавец десно, да вртиш у лево, и дидеш таму кај што не ти е местото, тоа е големата за вакансија. Добро, тоа е политика, се околу списокот на Мишко, затоа застанав да не отидам на добро тема. Не, добро, ама затоа мислам дека тој, уште еден момче ме се ночери таму експертен, или тој е донесен на надвор, ја мислам дека тој ќе се реди. Ако остаиш на нашиве, дефинитивно
Еве, ние сме имале председатели од СДС, сме имале членови и од тогаш е бил на списокот. Јас ви гарантирам дека од списокот 2013-14 се додадени затоа да. Што приказката на Груевски со 200.000 ќе ја поразам. Он сега има допишано. Ден денеска допишува. Ми се жали да. Од МВР вика ние ги бришеме од Скопје, они ги привоат во Охрид. Значи ви имате злошторничко здружување. Зовек има посебен суд као Нинберг. Сериозно ви го кажам, а како хак? Ова е геноцидно состојбено. Да, зошто не е у визија за Македонија стајан, тој посебен суд? Па се плашат да не направат, да не ветат многу као 2002 година, па да... Ако другарите Бранко. Добро, не реков, сите ветувавме, ти ветуваш. Вака, има уште една сериозна причина да нема избори. 25 години СДС и ВМРО и нашата интелектуална елита ги лаже и американците, и Европска унија, дека правиме реформи и дека ние сме искрено од срце и душа за ЕУ и НАТО. Дури и степуваат и римуваат за Европска унија и НАТО, нашите политичари. Меѓутоа, свесни сме дека ниту има некој сериозна намера да иде у ЕУ и НАТО. Сами направивме антиквизација, која е сериозен аргумент на Грција да ни стави вето. Понараше. Кога им треба на грците проблем? Ние секогаш го правиме проблемот за да ни стават одредени вето. Одредени политичари. Точно, меѓутоа добро распоредени и влијателни. Овој момент кога меѓународната заедница Европска унија најзасегната, а United States најмоќна тоа да го направи, на политичките елити лево и десно им се спуштени панталоните и ќе ги завршат сите оние работи што 25 години лажат во наредната година. Се додека не ги завршат сите реформи, сите корекции од списоци до да престане ова перење на пари масовно во нашите македонски банки, да стане ова пристојно место на живење, уредена територија по некакви стандарди европски, нема да има избори и ќе зависиме од United States, ќе зависиме од Брисел и ќе лебдиме и ќе вршиме работа. Во меѓувреме Груевски треба доволно да еродира за да со што помала штета по државата падне од власт, да има што помалце жртви. Меѓутоа, ова треба да биде концептот на опозицијата и ова треба да се да биде темел на кој ние ќе изградиме како опозиција стратегијата и на обичната тетка и народ ќе им придеме и ќе им кажеме дека треба да има трпение затоа што се работи за сериозна структура, за сериозни пари и дека може да дојде дури и спремни се и граѓанска војна да направат, само да не ги изгубат сите тие бенефити со криминал што ги стекнале. Да, еве, јас се обидам цело време да не употребам тежок збор, тоа е неспособна опозиција. Не е неспособна, туку е само проектирана така да изгледа. Граѓаните на оваа држава се многу поподготвени од социјалдемократски сојуз во овој момент. Тој дел го оставив за вториот дел. Меѓутоа кога пред да повикам реклами, со многу големи суми се распарнувате практично и двајцата. Што ова значи дека ние толку сме богати? Не се само буџетски пари. Тука има зборуваме за буџетски. Не, добро. Не се само провизиите од тендерите. Има и некои други неспомнати дејности кои што носат екстра профити. Фирми. Фирми, перење на пари од надвор, трансфери на одредени субстанции. Дрога. Така да, само разволите еден пример. Една млада уметничка која што е без работа и доаѓаат и вика, ти си избрана да го правиш ликот, статуата на Палевски. И добро вика, ама ја, и ке ти бидеш платена, вика, 800 евра, ама ние ќе ти префрлиме 10.000 евра. Е жива вистина. И кажуваше човек чиј што братучек. И даваат 800 евра, ги зима тие 10.000 евра, 800 зима на трансакцијска, другите 9.200 ги носи ка тоа што малерот. Сега да ви кажам дека ова што го кажува Палевски 10 години системски, пошто ја го знам врвота и Палевски го знае, изворот на злото, мозокот на целава операција, се знае кој е у приказкава и тоа ќе си дојде. Она што мене ме радува и тука се сложувам со Палевски, околу датумите може да ламентираме, има некој што ја сака оваа држава и му значи нешто, а не од тука. И мислам дека токму тие момци кои што се грижат за оваа држава, тие ги донесат овие каде што треба да ги донесат. Позади решак. Не ја сакат. Им треба. Прагматични се. Да не идеме сега, нема емоции. Значи, во моментов конфронтирањето и уредувањето на територијата, сите тие интеграции се стигнати во Украина и гледаме. Украина, Турција и така натаму. Паралелно се одвива и она пролет арапска, тоа завршува, зима ги хваќа арапите. И во овој момент Балканот мора да заврши. Проектот на Европска унија Западен Балкан 2017 мора да биде завршен. Што значи тоа? Приштина и Косово мора да го потпишат договорот. Меѓусебно се признаат.
Република Македонија мора да стане правна држава, не во законска форма. Ние све гласаме, ние све штампаме во службен весник, ништо не функционира. Црна Гора исто така веќе треба да го заврши патот за интеграција, кој го почна, гледате какви сериозни цифри и обструкции на Мило Џуканович, кој не го сага, меѓутоа исправна му е политичката одлука. И сето тоа се случува убрзано, никогаш на Балканов не се отворени сите прашања одеднаш. Додик сака референдум, Мило Џуканович се тепаат, се палат, сака да иду в НАТО, Косово имате димни бомби, регионали парламент, листа, во Република Македонија имаме не димни бомби, имаме бомби политички, а бога ми и сексуални бомби на Никола Тесла. И, пошто и јас сум Никола Тесла, кој што гледам пола држава, јас сум Заев, јас сум Никола Тесла. Не ме прашувам во вторија дел за тоа. Значи, нема тука сакање да поентирам, еско да поентирам. Значи, тука нема сакање. Интересот на United States и EU е да биде уредена територијата по некакви си норми кои сами сме си ги прифатиле. Не сме требале да подпишуваме интеграција. Е, сега, место за лажговци во политиката нема и токму затоа нема да има избори. Пауза за реклами, па се враќаме назад со вториот дел. Твој избор, твоја слобода. Аплицирајте за НЛБ потрошувачките кредити, без трошоци за одобрување. Искористите го промотивниот Виолетов потрошувачки кредит со најниска каматна стапка од само 6%. Понудата трае до 31 мај. НЛБ, Тутунска банка. Фантастична саемска понуда од Мебел Ви. До 40% попуст на најголем дел од асортиманот. Комоди, гарнитури, спални, детски соби, трпезариски маси. Се за секого. Понудата важи до чистење на количините од залика. Најдобра понуда и најголем избор по супер цени. Искористете оваа саемска понуда. Мебел Ви. Квалитет на кој му верувате. Природата секогаш ни дава одговори на сите прашања. А ние треба да отвориме очи. И меѓу многуте да го препознаеме решението што го бараме. Најдобрата шанса за тоа е утрото, кога првиот допир со природата ја разгорува фантазијата и го гасне прашањето «Што да правам денес?». Секој ден носи нови можности, а вистинската се гледа само кога ширум ги отвориме очите. Природа што ширум ги отвора очите. Нескафе класик. Супер наградна игра на Елит Кафе. 300 дена, 300 машини за перење. Секој ден по една и многу други награди. Отвараш, уживаш и машина за перење добиваш. На здравје кафе со Елит Кафе. Crazy Days во АМЦ. Неверојатни цени на телефони, лаптопи, телевизори и останатиот асортиман. Побрзајте! Акцијата важи само од понеделник 21 март до четврток 24 март. АМЦ. Секогаш најдобри цени. Хотел Тино, Охрид. Сместен во идиличен пейсаж на населбата Свети Стефан со поглед на прекрасното Охридско езеро. Располага со спа и велнес центар, джакузи, внатрешен и надворешен базен, базен за деца, детско игралиште и сала за состаноци. Ресторан и летна тераса со капацитет од 250 гости. Хотел Тино, Свети Стефан. Истинско темно. Златен даб. Дарк. Thank you.
Кво е тоа? Уживај со вистинско кафе. Браво класик. Тоа е тоа. Липо. Стариот добар вкус. Добро дојдовте назад со 24 анализа. Мој гост е Лјупчо Палевски, некогашен председател на градската организација на СДСМ и Еса Трахич, правешен пратеник. Некако вртиме околу избирачкиот список, малко околу теренот. Кога ќе прошетате низ чаршијата и велат, луѓе, па ВМРО ДПМН буквално ја знае секоја уличка. Значи, тоа е една таква машина која што е посветена, значи, на тоа кои се гласачи нивни, кои се сигурни гласачи, кои се потенцијални гласачи. Не може СДС тоа тако? Го имавме, Палевски го знае. Имаше еден господин, ќе ме подсети, Палчо, работеше една студија со, ги дојде со ГИС дата, секаш кој они ги донесе по... И после истиот го даде на ВМРО. А го зема Марија Начевски да го работи, ако се сеќаваш. Да. Тој дел, ние точно знаеме кој каде живе и кој... Е, тоа е таа теренска работа. И сеќавам се, подсетам, пошто пиеш кафе кај Манич, например, Манич беше во неговиот сегмент во Капиштец. Иначе точно... член на градска председател. Член на градска, да. Точно знаеше на кој кога му е роден ден, слава. Ние работевме. Значи, јас зборам за нешто што било. Како и сега не знам... Денес не работат? Не. Не знам, може... Дихачки се договарат. Не, има друга техника, конспиративна работа. Тајно, ги не ги откриат. Не знам, ги нема. Препоставам дека работат. Јас се зборам за времето кога ние работиме. Ние тоа што знаевме и ова што ви го кажувате. И затоа, 2002 година, ако се јадат на изборите, изборна единица 1-13-4 беше. Ова кој година? 2002? 13-4. А двојката беше 12-3. Значи, 25-7. Да се вратиме кога он беше председател на градска, да не го направи упадот во Чаир, се сеќаваш помењето да. Кутија и со Беляја Мурджетије, да? Мурджо и Орче. Ние ги земаме цело Скопје. И затоа сега, па се враќам на приказката за енормното градење. И сега, ако имате директор на јавно предпријатие кој што не од Скопје од редовите на владеачката партија и продава станови... Со старлети. Значи, сега да... Не знам за тоа. Ја у тој дел ти си заложен. Има 10 старлети да. Успуик. Значи, сега да ви кажам, значи, се обидуваат со инженеринг изборен да ја сменат се структурата во Скопје, затоа што Скопје е државата. За жал. Го донесува се што во Македонија го донесува Скопје, нема да ви чуди утре држава Скопје да не викаат. Ние сега само како сега само никогаш не имал градоначалник на Скопје, барем независна Македонија додека. Да. Мислам опозицијата имала, но со социјалдемократите имало кандидати кои не да. Беше на победа. Во покушај, во обид. Во обид. Последен беше Макрадули, мислам. Да, кандидат за градоначалник. Да. Па после нашата градска Бранко не свати сериозно и не реши сите до последен. Од мене до него. Нема врска. Добро, но еве, јас тоа го тврдам, ти не го тврди. Едноставно градската организација и евентуално победа на избори со наш социјалдемократски градоначалник веќе е сериозно тело во партијата. Прво она по статут е засебна. Председателот на градската организација е од по статут член и на председателство на извршниот одбор. Без право на глас. Не, со право на глас. Не, не. Добро. Си заборав. Помалце, ама помалце важно тоа за гласање. Се работи за град од 700.000 луѓе, се работи за сериозна политика, се работи за сериозен буџет. Добро, СДС немаше ни реален вистински кандидат за председател последните два пати. Се сложиш? А Бранко Црвенковски не сака многу успешни луѓе поред себе. Морам да ве прашам, кога споменувате Бранко Црвенковски, не бевте своевремено близки со Црвенковски? Прво да дефинираме близки. Пријатели. Значи роднински врски. Пријатели. Немаме. Бизнес релации немаме. Бевте соработници. Бевте близки. Не. Овака. Значи, нашиот почеток е со опозициона борба и формирање и правење на неделникот старт. Не ве прашам затоа што во неколку наврати го споменувате Црвенковски. Го споменувам затоа што никогаш не ја понесе одговорноста за ова што го направи со нашата партија. Он формално знае многу добро да смислува флоскули, као народот грешил и кога било право и така натаму. Меѓутоа, во критичните моменти, као што беше и 98-ма, он беше во дупка глупчачка, може и помалку,
многу ентузијасти и нормални луѓе, бизнисмени, се собравме и го, после само две години, добро, ние го поразивме Љупчо Георгиевски во втората година од мандатот, го направивме патроску. Црвенковски беше кум на Опалевски, за председател на градски, вие бевте близки, и дека се работувавте, имаше одлични резултати сега. Кај настана куршлисот, тоа си знаете. Но ако не се лажам, Црвенковски го имаше најдобриот резултат 2002, односно предводен, опозицијата предводена. И 2000 година. Бака, 2002 година е последица на 99-та председателски избори со Тито Петковски, кражбата на Собор, каде имаше брутален фалс. Потоа имаше декласирање, ако се сеќавате, дури се кладеа, тогаш беше вулгарна политиката. Бранко и Љупчо се кладеа со изјави явно, ако има повише од 10% даам оставки и така натаму. Ги прегазивме. Ние тоа ги прегазивме, имаше преку 50-60 градоначалници и социјалдемократски. Да не украдеа на петри општини во Скопје. Христо Пенов победи во први круг со 140 кусур илјади гласа. Први круг. Меѓутоа тогаш имаше енергија, еуфорија, ентузијазам и сите бевме едно, ние се караме нонстоп со мојот секретар, дури ми давал и оставки секретаров. Меѓутоа секогаш сме биле внатре во ЕЗС, не било нашата кавга причина да немаме резултат. Да не бидеќи ме гази времето, да не беа политичките бомби кои што ги обелодени опозицијата, сега начело со Зоран Заев. Не, да? Заев ги обелоди. Заев, претошен преку вистината на Македонија. Призне, на Зоран Заев треба му се призне. Так, Заев ги објави бомбите, а имаше декор позади. Ако не беа тие политички бомби, веројатно денеска немаше да има ниту Катица Јанева, ниту најави за системски, точно, или не знам како се вика тој инженер. Ки имаше многу страв, да не заборавиме. Ние живеевме у страв. Палевски, се сеќаваш пред бомбите само кој јавно ги ругаше, кој штаплиреви криминалци да помане? Јас сум еден многу малку. Многу малце луѓе бевме. После тоа се осоколи и добро е. И дај Боже што поише. Само поентата да е за Мишко. Да, очекувате некоја сега непосредно е пред изборите, ве велите дека нема да има избори на 5 јуни. Рахич вели дека ќе има избори на 5 јуни без разлика дали ќе има или ќе нема, еве да претпоставиме дека ќе има некоја широка коалиција, ќе биде тоа опозициона. Па ја не гледам ни подготовки за коалиција. Да се договорат 10 партии за коалицирање, треба најмалце 2 месеца договарање. Тоа се сериозни. Ќе ги договорат. Како што упржено ги договарат. Ама еве, ние види, наша карактеристика е све така да си сакаме и сето тоа да ни се случи, а никако ни се случи. 25 години нас не ни се случи она што го сакаме. Значи, широка коалиција мора да има, бидејќи оваа машинерија на Груевски е сериозно уздрмана. И тоа е уздрма точно проектот што го спомнавте, а тоа е вистината за Македонија, кој го објави и ја објави Заев. Меѓутоа, проблемот зошто немаме сериозен резултат и мора да правиме широки коалиции, е неспособността на, или, ајде, некад да бидам брутален, не неспособността, него слабата опозиција. И затоа мора да има широка влада. Доколку имаш ти сериозен опозит, политички противник, субјект, нема потреба од широки коалиции, ќе ја превземеш целата одговорност и ќе го направиш сето она што треба се направи. Она што прво што треба се направи да се даде на Катица силна поддршка од извршната власт. Инаку нема шанси за широки коалиции доколку Социјалдемократски сојуз функционира кој што функционираше порано. Оваков Социјалдемократски сојуз се мора да иде во широка коалиција. Добро, и 2002 и 2000 одевме во широка коалиција, иако беа поставени основите многу порано, се сложна... Широката беше во договарање, меѓутоа во делување ние бевме социјалдемократски сојуз кој има резултат. Коалицијата е политичка коалиција и договарање, политички договори се прави. Тогаш каму допишаа на еден пратеник, нели 61 имавме па еден... Да, да. На кого му дадоа? Зинго беше? Зинго, таков е тој целиот. Цело време се шалта, тогаш беше со нас Зинго. И плавушава Латас не фалеше. Не беше со нас, он беше сам, па имаше пребројување накнадно, на молба од еден висок функционер на СДСМ, да, и добро, и се. Значи, неминовна е широка коалиција, да поентирам, неминовна е затоа што политичките субјекти едните се комплетно компромитирани со проектот Вистина за Македонија, а Социјалдемократски сојуз е неподготвен за превзимање сериозно на одговорност и власт. Јас не би сакал да видам толку
и да сум, секам да верувам дека не е толку црно како што Палески каже, не подготвено не е црно, сиво е, така? Ја лично сметам дека СДСМ треба да биде и тоа што е. Значи, јас немам ништо против и ние сме работиле со невладени сме, меѓутоа се знае, политичка партија НГО е на НГО. Знаете, сега глумци, пеачи, тоа може еден двајца да улепшаат сцената, така и дојде и господинот Трифу Костовски носител, се секаш во двојка, тогаш беше европски првак со Кометал, за да даа тоа бланда на една убава работа. Ја лично сметам дека СДСМ ќе мора на брзина да редефинира некои работи и да изнесе према граѓаните нешто. Знаете, викат, нема програма. Дали се сеќавате каква програма имаше Љупчо 98 година? Не постоеше. Не постоеше. Цилевата милиарда беше, така? Да, летување. Значи, таа приказка со тие нивни... Што ми е мене програма? Тоа тркало што се врти од 30 милиона, пиеме вода од азбестни овој цевки уште од вода што секоја на секој посериозен дошт имаме поплави, мислите дека живееме во Венеција. Значи, сега само треба да се ја преземе водечката улога. Дел од децата што учествува, овие млади деца што беа, ако се кажа студенци, значи да внесе свежа крв, да дел од ветераните ги врати назад и по мене, една сериозна центристичка коалиција од повеќе мали партии, со десни убедувања, да се собере на куп и сите заедно, во еден фронт, меѓутоа како два политички субјекта, да му скршат кишмата на режимот. Иако они глумат се... И све тоа у мај и април. Види, како што Пржинскиот го подпиша, значи има големиот мајстор, е тука Папет, Чапето, мајсторот. Значи, по мене таа работа може да се заврши, иако ВМРО, ако гледате, покажува надвор сила и единство, внатре, Палески ги има истите информации, внатре си ги вадат очите. Никола Груевски плача, но суштина е голем кукавица. Не, он е голем, он никогаш не учествувал во бокс, знаете, он лупал во река. Стално бил статиста, ми се он е така, стално бил статиста. Тој опозицијски фронт очекувате се појави и Црвенковски, бидејќи го нема долго време во јавноста. Ќе се појави ако има потреба, ќе се појави. Јас сум сигурен дека ќе се појави. Ако потреба, добро, сака има потреба. Има потреба. Па има. Ја мислам дека после све ова да има потреба. СДСМ јак и без Црвенковски. Па Црвенковски требаше многу многу порано да се појави, не на интервју Телман каде што делеше совети што треба да направи Заев, требаше се појави внатре во партија да застане позади Заев и да му ја даде фул поддршката без да соли памет како треба и што треба. Црвенковски никогаш не работел избори, он секогаш други работеле за него избори. Никогаш он е мрзлив човек по природа, приватно мрзле. Меѓутоа е добар говорник, добар манипулатор и бил на почетокот употребив добар лидер. Зоран Заев, добар организатор, мораш да му признаеш. За разлика од Црвенковски, градац. Ти беш добар претседател на градски, јас... ти даде шанса се, така ли? Добро сега не се лјуди што се. Вака, ајде, Илинка Митрева беше пред мене претседател, она ми ја даде шанса, да се, а Бранко ми ја дал шанса. Илинка покрај Бранко. Поентата е следна. Зоран Заев значи покажа неколку нови работи во Социјалдемократски сојуз, меѓутоа и укака многу работи. Потроши една година каде што не успеа да го реформира и подготви Социјалдемократски сојуз за овие животни кои се на власт, кои се имаат сериозна машинерија, многу пари и брутални се. Имаме веќе милион примери да не губ, да не те губам време во демисијава колку се брутални во владеењето овие 10 години. Тој што шамара што за година дена, има неколку врлини, меѓутоа она што е сериозен дефект на Зоран Заев во овие година дена го открив, го осозна лично, е што неа деакумулира и ниту власта, ниту обрските и све се врти околу него и по цел ден само кука, еве јас луѓе 24 сата работам, тралала, тралала, а Љубо Мордана држи комплетната власт, дури по централизиране Социјалдемократски сојуз од времето на Црвенковски. Тоа е голема грешка на Зоран Заев и токму една од сериозните причини што денес СДС е спор. СДС го нема, СДС недостасува, СДС нема стратегија, СДС прави грешки со бројките околу фантомските гласачи, нели првото прашање. Затоа се случува плюс минус, значи имаме заменик председател на партија и имаме лидер. Не сакам да се бавам со мојата партија, каде од 25-та сум член, да не искочи сега Миленко Глупандерон да ме злоупотреби. Само да внимаваме за луѓе кои што не се овде со вокабуларот. Ја добро на тоа, ради твојата емисија и социјалните мрежи, да, инаку заслужува многу поише. За во јавноста, извини што ќе те прекинам бидејќи нема многу време. Ќе ме злоупотреби. Не, во Чаршијава, значи веќе се зборуваа тоа и на социјалните мрежи, активно дури имаше и повик дека Љупчо Палевски шета со политички бомби, со снимени материјали и дека не шетам со бомби.
Немам зашо да шетам бомби, немам мотив да шетам со бомби, не знам. Ако би шетал, би ги објавил. Него сум еден од најголемите навијачи на Никола Тесла, овој YouTube каналот. Не, затоа што се појавија аудио снимки на социјалните мрежи и на YouTube каналот и бидејќи споменавте и... Да, па злоупотребени се бомбите. Злоупотребени, вака, гласно веќе ке бомбите. Само дозволете, тој што слушал, ги нема само Заев и Сада само? Тој што слушал, стајате кој слушал. И тој ги има. И сега натреба пресметките во бомбите. Околу бомбите е многу важна работа. Значи, бомбите... Само 20 секунди, немаме време. Добро. Бомбите се дело на професорот Верушевски. Цело семејство е уништено. Социјалдемократски сојуз. Не да каже фала. Не да застане позади тој човек, туку. Денеска дебатираме дали ќе бил суден кај специјалниот или кај обичниот обвинител. Човекот е херој, ги осветли сите овие бандити и криминалци. И денеска опозицијата и власта дебатираат и се караат на кој обвинител кај требал да иде предметот. Благодарам што бевте дел од 24 анализ. Немаме време. Почнува дневникот во 22. Добро, валјо на дневникот да кажат поубави вести денеска. Благодарам што бевте со нас. Останете со нас. Следува дневникот во 22 часот и најавата последната информација од специјалното јавно обвинителство за истражители кои што се во централниот регистар и заедно засилени со полициски алфи. Довидување.